Ова е 12-ти стан? Ова е 14-ти. А, 14-ти. Да. А зашто шо е работа? Значи, ние сме од една владина организација ЦИВИЛ, наблюдувачи, имавме некои информации во врска со дека има 5 влеза станов, па ние проверивме дека... Не, што ти гледа е? 24 стана. Зашо? Не стало ли ми е јасно што ме гледам камери со своја? Добро, ок, друго нешто има? Не, тоа е. Благодарам много. Ок, фала много и на вас. Во избирачкиот список од нашата невладина организација, ЦИВИЛ. Па не, гледате дека се три влеза. Први, втори и трети таму. Да не е друга зграда, замените со нешто. Не, за оваа зграда. А на која адреса е оваа зграда? На Михаил Чаков, број 7. Да. Во избирачкиот список пишува дека има 5 влеза, а всушност... Не знам. Здраво, јас сум Арбанот на невладината организација ЦИВИЛ. Сакавме да ви поставиме неколку прашања. Колку во овој стан има влезови? Во вас, гадам? Да. Во целата? Да. Три. Само три влеза, да. Може да ни кажете вие во кој стан живеете и како се... Во кој влез? Во кој влез? Во средниот влез вториот, 12 там. Број 12. Друго нешто? Не, тоа. Значи само три влеза се и тоа е тоа. Добро, ви благодарам. Ништо, нема проблем. Поздрав.